Актуелниот лидер во првата одбојкарска лига на Македонија, составот на Пробиштип ВА го задржа максималниот ефект, откако во рамки на деветото коло славеше на гостински терен кај Вардар со 0:3, за кого ова беше прв сезонски пораз на домашен терен. На гостинска победа се радуваше и второпласираниот тим на Струмица, кој славеше на гостувањето во Велес против тимот на ГОК Борец со резултат од 1:3 во сетови. Единствени кои ја одбранија честа на домаќините беа играчите на УГД Студент, кои во Штип го совладаа тимот на Лирија со резултат од 3:0. Дуелот Лешок-Шутова е одложен поради настап на актуелниот шампион на турнир во Косово. Ваквиот резултат не направи значителни промени на табелата, на која и понатаму лидер останува Пробиштип ВА со 27 бодови. Втора е Струмица со 23 бода, а трет е ГОК Борец со 14 бода. Штипски УГД Студент е на шестата позиција со 10 бода. Во женска конкуренција пак ниту деветото коло не донесе ништо ново, со оглед на тоа што лидерот Јанта Волеј стигна до нова победа, откако го совлада тимот на Македонија Макс со резултат од 3:0. Домашни победи забележаа и Бамикор над УГД Студент со 3:0 и Наковски Волеј над Пелистер Волеј со 3:2, додека гостинска победа единствено славеше СВСК кај Универзитетот Тетово со 0:3. Ова значи дека Јанта Волеј останува прв со 26 бода, пред СВСК Куманово со 21 и третопласираната Македонија Макс со 17 бода. Штипски УГД Студент е на шестата позиција со само девет бода.